Попладнево, заедно со заменичката министерка за финансии, госпоѓа Гордана Димитриеска Кочоска, имавме средба со приватни стопанственици од Тетово и Тетовско. Сите тие ни се пожалија на економските политики изминативе три години, водени од страна на владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Затоа ние, како ВМРО-ДПМНЕ, кои што ќе ја предводиме идната влада на Република Македонија, во нашата програма Обнова се обврзуваме дека ќе ги намалиме правните бариери при регистрирање на приватни фирми, дека ќе укинеме голем дел од пара и квази фискалните давачки, дека ќе ги зголемиме капацитетите на инспекцискиот надзор, се со цел да се намали сивата економија и корупцијата, едноставно дека институциите ќе работат во полза на приватните стопанственици. Исто така, ќе го споменам воведувањето на рамниот данок од 8%, како и данокот од 0% за млади до возраст од 29 години. Со ова, ВМРО-ДПМНЕ се обврзува дека ќе ја исправи економијата во Македонија, дека ќе ги исправи приватните стопанственици и секако дека ќе ја исправи Македонија.